Ќе видиме што ново ќе донесе и Милан Стојановски и се разбира како мотив овој добар квалитетен терен. И сега каков кикс на Јовчевски. Гледате што е судбината на голманите. Што одбрани во 41-та секунда и гледате што сега прими. Невнимателен, очигледно, не ја следеше добро оваа акција. Пецов постигнува повторно погодок. Беше стрелец Пецов и на... Сега Спировски бара начин и решение да се тргне, да се пробие одбраната на Македонија Ѓорче Петров. Па сега Белич ја добива таа шанса. Белич убаво за Ристич, нема офсайд, голема шанса, Ристич и да видиме Булатовиќ, ако нема офсайд, погодува Булатовиќ. Да видиме дали ќе се проверува ова. Конечно, во четвртата шанса, 63-та минута, прва за Пелистер во второто полувреме, домаќинот успева да изедначи. Но да видиме. Гол. 1-1 се радуваат сега битолчани и по втор пат, ако така може да се каже. Но голот е признат и сега има доволно време за комплетен пресврт на Пелистер. Моментално и едните и другите по 15 бода.